Во организација на Здружението 22 Нентори, а по повод Денот на наставата на албански јазик и Денот на наставниците, се одржа тркалезна маса на тема „Животот и делото на сестрите Киријази“. Целта на оваа тркалезна маса беше да се разговара за предизвиците на современото образование и како учениците ги совладуваат новите предизвици. На денешната тема ние, предизвиците на современото образование, значи, како децата ги совладуваат новите предизвици и како учителите настојуваат да се оформат како кадри, да ги прифатат новите развојни технологии и секако да ги совладат оние предизвици заедно со учениците и секако да ги сваќат нивните потреби и нивните промени да ги следат во текот на нивното образование. Основното училиште „Гоце Делчев“ во Битола е единственото каде што учениците се стекнуваат со образование и на албански јазик. Голема чест и задоволство ни е затоа што на оваа тркалезна маса присуствуваат сите ветерани од Основното училиште „Гоце Делчев“ во Битола, каде што единствено училиште каде што наставата се одвива на албански јазик и можеме да се пофалиме дека е единствено мултиетничко училиште. Овој собир се организираше во соработка и поддршка од Секретаријатот за имплементација на Рамковниот договор при Владата на Република Македонија.